Енергетска стабилност и нов инвестициски циклус. Македонската економија во наредниот период ќе се развива и покрај неизвестноста. Премиерот Мицкоски е оптимист и уверува дека владината стратегија е соодветна на моменталните предизвици. Меморандумот со азербејџанскиот енергетски гигант Сокар ќе помогне да се овозможи енергетска ефикасност и стабилни цени, што се однесува пак до кризата во Германија и евентуалното нејзино прелевање кај нас во погоните на странските инвеститори. Нема потреба од посебна загриженост со оглед на најавите за нови инвестиции. Имаме стабилно и ефтино снабдување со природен газ, што е многу важно и за затоплувањето на Скопјани, но и за производството на електрична енергија, што се однесува до овој вториот дел и можното намалување на економската активност на некои од компаниите кои што се дел од автомобилскиот сектор, тоа можеме да го совладаме со инвестиции. И затоа овој бран кој што го кажувам, 300 милиони плюс 500 милиони евра, околу 800 милиони евра, имајќи предвид дека некаде околу 15,5-16 милиарди е нашиот БДП, зборуваме за бројкот помеѓу 4-5% и мислиме дека на тој начин нема да се почувствува таа криза. Дополнителен поттик за домашната економија се и капиталните инвестиции, посебно оние во општините кои треба да се реализираат со поддршка од владата. Клучни во овој процес се парите од заемот од Унгарија, кои ќе се делат преку комерцијалните банки. Финалните детали ќе се договорат во недела на состанокот со Македонската банкарска асоциација. Многу важно за нас е да овој состанокот што ќе го имаме во недела заврши успешно и да конечно почнеме со користење на заемот или познат во јавноста како унгарскиот заем. Очекуваме тука да се акцелерира еден бран од најмалку 300 милиони евра. Тоа е некаде 1,6-7,7% од нашиот скупен домашен производ, плюс имаме бран на инвестиции во општините, кои што се финансирани од страна на централната влада. Инаку, наредниот повик на владата за поддршка на општините ќе биде објавен во февруари или март наредната година, во зависност од подготвеноста на општините. За побрзо и полесно спроведување на проектот позитивно влијаат донесените измени на Законот за градежно земјиште, со што ќе има ослободување од плаќање на комуналии при изградба на училишта и градинки. За развојот на Македонија големо значење има и граѓанскиот сектор. Премиерот Мицкоски од годишната конференција за соработка меѓу владата и граѓанското општество порача дека идеите од невладините за напредок на земјава се секогаш добре дојдени. Од засилениот диалог се очекува да се разменат за клучоци, совети и сугестии, со цел да се носат поквалитетни одлуки и да се решат проблемите на граѓаните.